18 милиони денари ќе инвестира општина Пробиштип во изградба на водоводна и канализациона мрежа за индустриската зона Неоказ и истоименото село. Изградба на нов водоснабдителен систем во должина од 1200 метри, а додека канализационата мрежа е во вкупна должина од 3400 метри. Главниот цевковод е ФИ 315, околу 2 километри и околу 1400 метри е ФИ 200 цевковод со повеќе приклучни шахти, како и изградба на пречистителна станица за пречистување на отпадните води. Крајниот рок за изведба на оваа мрежа е декември, но досега се завршени околу една третина од градежните активности, па од општината очекуваат целата работа да заврши до крајот на летото. Изградбата на инфраструктурата на индустриската зона Неокази веќе продаде голем дел од земјиштето. Индустриската зона Неокази се покажа како многу интересна зона. Веќе имаме еден инвеститор кој што сериозно работи на изградба на првата фабрика во оваа индустриска зона, која што се простира на 22 хектари, од кои што 8 хектари се веќе купени од Cranfield Foundry, додека останатите 14 хектари очекуваме дека набрзо ќе дојдат и други инвеститори, бидејќи неколку од нив се веќе сериозно заинтересирани. Инаку од целокупната инвестиција, 15 милиони денари се обезбедени од Европската инвестициона банка, а 3 милиони од општина Пробиштип.